Лавот испушта еден од најстрашните звуци од сите животни на планетата. Научното име на лавот е Пантера Лео. Лавот има долго тело, кратки нозе, остри канџи и голема глава. Возрасните мажјаци можат да пораснат и до 3 метри, вклучувајќи ја и опашката. Лавовите можат да тежат од 170 до 230 килограми, додека женските се пониски и потенки. Лавот лесно се забележува поради неговата грива, она груба, долга коса која што му расте на главата, вратот и рамењата. Лавиците немаат гриви. Лавовите живеат во групи со сродни лавици, нивните младенчиња и еден или двајца по возрастни мажјаци. Една ваква лавовска група обично се состои од 15 членови. Лавиците се оние кои што најчесто ловат, и тоа главно ноќе. Тие ловат животни како зебра, дива пчела и антилопа. После ловат сите заедно како тим го делат пленот. 3 месеци после парењето, лавиците донесуваат на свет од 1 до 6 мали лавчиња. Новороденчињата имаат дамки или шарки кои исчезнуваат во рок од 9 месеци. Мајката внимателно ги чува своите младенчиња и ги учи да ловат кога ќе наполнат околу 18 месеци. Лавовите во дивината обично живеат од околу 8 до 10 години. Лавовите во зоолошките градини имаат животен век од околу 25 години. Луѓето го ловеле лавот многу години како начин да покажат храброст. Најголем број од лавовите кои се изложени во зоолошките градини се родени во заробеништво. Денеска, лавовите се заштитени во парковите за дивеч и резервати широм светот.